та негова искреност, отвореност према луѓето, отвореност према соработниците, према членовите. Довербата се градеше со текот на годините. Можеме меѓусебно да си веруваме и дека навистина ги делиме истите вредности и истите цели за Република Македонија. Премногу е отворен? Може би преголемата искреност. Па најчестата критика која му ја упатувам и јас е дека мора да научи малку и да се штеди. Единствено нешто што јас лично му забележувам е што често пати, покрај тоа што и приоритетите нормално му земат време, меѓутоа и многу помалку приоритетни работи знаат да му го оземат вниманието, затоа што неговиот карактер е таков. Јас најмногу му забележувам во делот дека воопшто не одмара. Треба малку да одмара, бидејќи и на партијата, и на државата, и на граѓаните ни треба здрав, жив и со енергија во него. Не, апсолутно. Па сигурно дека го промени. Јас верувам повеќе на личен план, сигурно нема доволно време за своето семејство. Таа промена не предизвика кај него пораст на суетата која се случила кај многу други политичари. Човекот си остана тист. Добре дојдовте во фирмата Mac Trade Cooperation International Export Import. Нашиот газда. Леле, тој човек колку е добар, насмеен од 6 до 6, секогаш плата пред први ни дава и социјално сме осигурани за цел износ. Нашиот газда е човек кој што никогаш не лаже. Тој секогаш работите на сите луѓе им ги кажува во фаца. Никогаш не тера да останеме на работа прекувремено, ниту да доаѓаме во сабота или во недела. Нашиот газда ни дава по 10.000 денари К15 и не тера да му ги вратиме парите, а за нова година на дечињата им дава пакетчиња од Дедо Мраз. Сакам да кажам дека нашиот газда е храбар човек што секогаш носи мудри одлуки и човек кој што неговата фирма ја однесе во Европа, а и Европа ја донесе во нашата фирма. Таков човек и таков газда ми се чини дека во Северна Македонија нема. Алалда ти е, Ване. Јас сум Оле, секретарката на нашиот газда. Тој секогаш е фин со мене, секогаш ми се обраќа на вие. Тој е храбар и чесен човек. Не, мојот газда никогаш не преварил никој, значи он не е преварант. И за 8 март кога ќе дојде, он секогаш ми носи парфем од Париз и сакам да му порачам на мојот газда како што бил до сега и од сега така да прави и покрај парите што ги има, он никогаш не постапува лошо со нас. И сакам да му кажам помалце да работи за тоа што ни треба на нас да е жив и здрав. Хај се бе копуци бе, за тоа ли ги плаќам бе? А, гарант избегале на пауза бе, за тоа ли бе плаќам бе, мамицата ваша бе, да се шлаете натаму наваму. Е, нацки плата пред први сега. И К15 што ќе ви дадам, ќе ми го вратите. И тоста ви е 200 динари К15. Кој си мори ти да те фатам за тоа газо, да те штипнам за тоа образит? А сега ќе виште. А, добро беше? Не знам. А? Кажи ти, добро беше? Па не, он се срамам пред телевизија. Не, добро беше, добро си беше. Добри беф, добри беф. Дечки, а? Искрено ова од срце. Што е ова? Што е ова, бе, камери, телевизија, штрајк сте ми викне, што е ова, бе? Чекај, не газда, не, се убаво зборевме за тебе. Да, дека си храбар, довлесен, чесен. Дека си европеец и дека никогаш не лажеш, бе, газда, тоа го зборевме. Да? Да. Добро, они вистината, целата вистина е кажале за мене. Само ќе ве молам сега да изгасите камера, пошто многу се срамам вака како ме фалат моите вработени. Ле, те молам, гаси новинар камера, многу ми е незгодно, се црвени в целиот. Хајте, ќе ве молам сега, повелете на Боза и Еклери. Повелете. Еклери, гледате колко е спонтан нашиот газда.